се наоѓа на првото на маратонското пливање во светот. Тој е единствениот македонец кој го има препливано Охридското езеро во 2015 година. Ајде да се запознаеме. Евгений Попачев. Ајде. Ајде. Здраво. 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 Ја на базен? Да. Ајде. Како научи пливањето? Па ја научив да пливам кога имав 4 години, но почнав да тренирам кога наполнив 9 години. Така татко ми однесе на базен да пливам. Со брат ми почнавме заедно да тренираме. Прво почнавме така да си пливаме поради забава, но полека го присагаме пливањето и од тогаш почнав по-професионално се бавам следните 2-3 години и еве до денеска се уште пливаме ке 15-16 години. А како се реши да пливаш на маратон? Па тренирав прво пливање во базен и се натпреварав во базен, но потоа увидов дека подовеќе ми дадат долгите патеки во базен и поради тоа почнав да пробувам да се натпреварувам на маратони. Прв ми беше маличкиот маратон во Охрид, кој го исплевав кога имав 13 години. Потоа почнав да се направи на други маратони, увидов дека маратоните се подобри за мене, ќе подобри резултати и веќе на 5-16 години се ориентирав повеќе на маратонско пливање и на 18-19 години тогаш почнав да ги пливам големите маратонски надпревари. За такви маратони колку се плива? Па за да се исплиен таков маратон треба прво многу да се тренира. Значи, јас за такви маратони се спремам веќе 5-6 години, тренирам секој ден, наутро, попладне. Мислам и вие бидејќи тренирате и вие знаете тоа како е да се тренира многу. И неколку откажувања и од некои други работи како забава, но на крај се исплати и може да се исплиа тој маратон само со многу работа и со многу пливање. Како се одмараш додека пливаш маратони во водата? Како да се изборуваш? Па, се умарам јас додека пливам на маратони, но мислам дека тајната на тоа да не се умориш одма е да имаш прво убава техника на пливање, со тоа повеќе штедиш енергија и исто така многу тренирање за тој маратон. Значи напорни тренинзи и убава техника. А додека пливам не се одмарам многу, бидејќи немам време, но ако сакам малце да се пододморам, се вртам на грб, ги потресам рацете едно 2-3 секунди и потоа продолжувам. Или ќе намалам темпото на пливање. Кој маратон го памтиш? Па, на мене секој маратон си има свое значење. Например, мојот прв маратон си има некој посебно значење за мене. Пака сега маратон што ми остел така, што ми останал во сеќавање, Охридскиот маратон пред 3 години кога за прв пат победив на голем маратон од Гран При серија и плюс победа на Охридскиот маратон. Значи тој маратон ми остана во големо сеќавање и знаете, првиот пат кој ќе победиш и после тоа неколку пати победив, но првиот пат кој ќе победиш е најубаво чувството и тоа чувство ти останува најдолго. На тебе која ти е обилена дисциплина? Но порано кога бев помлад, пливав и други дисциплини, пливав делфин, пливав грмно, мешано, но сега пливам само краул. Кога ја пливам ме фаќаат грчеви на нога. Да, и мене ме фаќаат грчеви многу често. Поготоа ако пред да пливам сум пешачо многу или сум трчал, тоаш ме фаќаат грчеви. И имам една финта, не знам, мислам дека не некој финта, дека и другите пливачи го прават истото, ги фаќам долните прсти и стегнувам ногата и така ми проаѓа грчот. Кој ти е обилен спорт покрај пливањето? Друг. Па покрај пливањето многу сакам да планинарам, но исто така може најомилен спорт ми е покрај пливањето е скијањето. Значи ја едам од крајности пливање и скијање, од лето до зима. Но скијање не може многу често да се практикува, поготоа ако имаш работа и ако тренираш често, но секоја година идам по 5-6 дена на скијање. Бидејќи си ни омилен спортист, ќе одиме да видиме што друго правиш.
А, ще девойче, така? Да. Здравейте си, супер, Йордан. Покрай толкова тренинг како успеа да завршиш стоматологија? Па, стоматолошкиот факултет, како и сите факултети, е тежок да се заврши. И бара доста посветеност, идење на предавања, доста учење дома, така да на почеток првите година-две доста се мачев. И пливање и стоматологија заедно да ги комбинирам. Но со тек на време се навикнав и си правев план секој ден. Наутро идам на базен, потоа идам на факултет. Така да со добар план, со добра програма и со посветеност можеш да постигнеш све. Можеш и да завршиш факултет и да бидеш спортист, професионален. Значи се е само да си направиш план. Сега дека си држал добра пролна хигиена, дека редно си ги четкаш зъбите. Јас ја покажав моята медала. Може да видим и вашата медала? Може да се качим горе и покажем моите медали и неколку трофеи. Јаш имаме таа има малце, неколку. Второ место. Прво можеш за малку или? Да, за малце, овој ми пред 2 години Охрид кога бев прво место. Што правиш Евгений во тоа слобод до малку време што го имаш? Па слободното време што ги имам, најчесто го користам за друштво. Значи, ако може да излезам со пријателите или да проведам време со семејството, или да погледам телевизија, некоја интересна серија или интересен филм, или прошетка, спорт некој. Така, се трудам времето што ми е слободно да ми биде активно, да не само да седам дома, но и многу често у слободно време сакам само така да си седам дома и да си одмарам, релаксирано да гледам телевизија, читам некоја книга, некој списание. Ја имам дечко, ме гледа како пливам, те гледа и девојка ти. Да, и девојка ми се вика Лана, она доаѓа кога може би дека на работа и нема секогаш време да патува многу и да ме гледа како пливам, но секоја година на Охридскиот маратон е тука ме поддржува, ме гледа како пливам. Неколку пати дојде со мене во Канада, во Португалија, така да она кога е во можност доаѓа ми дава поддршка и навива за мене. Дури неколку пати кај у моето кајче седи. Така да сметам дека тоа е голема помош е поддршката на нашите партнери кои имаме. И што посакува следно? Па следно посакувам во смисла на приватен живот, посакувам само да си имам убаво време со пријателите, со фамилијата, со девојка ми, понатаму да развием и фамилија, наша собствена, здравје, среќа. Што се однесува до спортот, како и секој спортист, од сите спорти у светот, најголема желба е да учествувам на Олимпијада и дури да ја победам на Олимпијада. Така тоа ми е една желба што сакам да се оствари во следната Олимпијада, тоа е за 3 години. Така тоа е од страна на спортот, тоа ми е најголема желба. Искаме да јата се имаш обесено некаде дома? Ти гушня.